мала група на шведски навивачи, кои ќе го продолжат патот и за Турција в среда. Слободен удар за репрезентацијата на Шведска. Крај топката е Ларсон, тука е и Свенсон. Свенсон, веројатно, не, сепак. Ларсон од голема далечина, прецизен удар 1:0. Неверојатно, грешка на Грујовски, беше во тој агол, не успеа да ја задржи топката. Шведјаните во 28-та минута, со голот на Андер Свенсон, на Ларсон водат со 1:0. Одлично изведен удар, меѓутоа се чини дека Грујовски беше токму во тој агол и мораше да го одбрани овој удар на Ларсон, како и да е студен туш, 1:0 за Шведска. Погледаме уште еднаш како беше поставен на нашиот голман. Но играта продолжува и не треба овој момент да ги деморализира нашите фудбалери, напротив, треба да продолжат како и досега. Шакири. Е шанса, дали ќе биде тоа пенал? Да. Пенал. Фаулиран беше Горан Мазнов. Левников веднаш покажа на белата точка. 29-та минута. Пенал за репрезентацијата на Македонија. Го гледаме уште еднаш овој момент. Мазнов беше турнат и сосема оправдано Левников покажува на белата точка. Еве уште еднаш го гледаме. Тоа беше старт на Олов Мелберг. Артим Шакири ја зема топката. И очекуваме да го изведе пеналот. Залет на Шакири. И нема гол! Статива, неверојатно. Останува 1:0 за Шведска. Артим Шакири во стативата. Останува 1:0 за Шведска. Ќе го видиме уште еднаш овој момент. Остана на линијата Хедман и премногу прецизно Артим Шакири. Андер Свенсон. Игра за екипата на Саутемптон. На првата статива. Еднош не биде опасно и 2:0. 2:0, ново невнимание на репрезентацијата на Македонија. Не успеав да видам кој е стрелец на голот, тоа е некој од одбранбените фудбалери на сепак Патрик Андерсон. На Шведска, да, Патрик Андерсон. 33-та минута, 2:0. Гледаме уште еднаш топката како мина меѓу многу нозе. Патрик Андерсон, гледате, меѓу тројца наши фудбалери, успеа да ја смести топката во голот. Ја потурна Шакири, доволно. Јовановски, Ставревски, Николовски, Митревски. Топка кон Мазнов. Еса е шанса за Начевски и гол! 2:1! 18-та минута, 63-та, Драган Начевски, 1:2. Е, сега ќе биде поинтересно, веројатно. Ненадеен удар на нашите и еве многу радост на трибините на градскиот стадион. Одлично одиграно од Мазнов кон Начевски, овој вешто успеа да го совлада Магнус Хедман. Овој е прв примен гол на шведскиот голман од игра. Ќе го видиме ова уште еднаш. Резервистите, нововлезените фудбалери Стојанов и Начевски, инспиратори и реализатори на оваа акција 2:1. И трет пат гледаме правовремено Драган Начевски влета. Одлично беше проигран 2:1. Е, сега крија добиваат нашите фудбалери, веројатно ќе присуствуваме на поинтересна завршница.